Земјоделци од Македонија вчера во Теово беа дел од осмата поред земјоделска дружба. Организаторите, работната единица за потикнување и развој на земјоделството од Велес, било дека на овој начин заокружуваат уште една календарска година. Со намера да бидеме поблиски со земјоделците, да одиме напред и ние и они, и да, ако може, да решиме некој проблем повеќе. Значи, овде имаме една дружба како пред новогодишна, како земјоделски ден, не знам како да го нарачам, каде што поблиски сме со нив, разговараме, комуницираме и секогаш сме одржувале средбата како што треба и ќе продолжиме понатаму. Значи, ова е осма поред традиционална средба. Добро е да се собереме на едно место, сите заедно да споделиме искуства, но и проблеми. Оти мојот проблем денес може да биде утре проблем на друг земјоделец, велат нашите соговорници. Потребата од нова механизација доминираше во разговорите. Оризопроизводителите пак се пожалија на ниската откупна цена. Имам добиена балирачка пола-пола и задоволен сум. Ново возило, побрзи се, нема дефеци и така. Дали аплициравте на последниот конкурс, дали очекувате? Сега последниот немам аплицирано. Така и со финансиски. Производството малце слабо оди, нема цена, оризот нема цена и тоа е, не можеме да... Треба се плати у кеш, па после да ги повратат парите. Тоа малце проблем, треба да го дава државата, треба да пола, значи пола од платам, пола државата. Оризот арпа многу има трошкови, многу има обработување. И со 17-16 денари откупен ориз по килограм многу сте слаби. Дали можеме да прехванеме трошкови, се плашиме. Се плашиме за тоа што мораме наредна година или наредниве години пак да сееме како и досега. Иначе се занимавам со ориз сигурно најмал се 50 години, иако сум 64-5 години. И не се откажувам, али би требало малце нешто власна држава да преземе мерки за сите земјоделци, не само за нас. Покрај помошта која добиваат од Агенцијата за земјоделците од исклучителна важност е да ја имаат и поддршката од локалната власт. Градоначалникот на Чашка Горан Стојановски вели дека во наредниот период ќе работи на решавање на проблемот со водоснабдувањето на земјоделските површини. Општина Чашка, како што и самите спомнавте, е рурална општина во која што е доста развиено земјоделството, значи посебно житните култури. За жал, значи и во периодов кој што е изминат, ние се уште не ни е решено водоснабдувањето на тие земјоделски површини, но во иднина, значи заедно со поддршка од владата на Република Македонија и Министерството за земјоделство, ќе се потрудиме затоа што во националната програма на владата е токму е застапено и водоснабдувањето на земјоделските површини како прв почеток на територијата на населбата Чашка и околните населени места околу населбата Чашка. Агенцијата за потикнување и развој на земјоделството од Велес има своја канцеларија во село Теово. Нивното постојано присуство на терен, земјоделците од АЗОТ велат дека е пресудно во едукацијата, искористувањето на средствата од ИПАР програмата, но и добивањето на сертификати за еколошко производство. А дека овој регион е место каде што се произведува еколошки чиста храна, доказ е и богатата трпеза, од која вчера заслужено се насладува земјоделците кои што беа дел од осмата поред земјоделска дружба.